Од пред околу еден месец започна да се создава нова дива депонија на крајот од железничката пруга кај пунктот на Исток Суровина во Кочани. Отпадоците од најразлично потекло, расфрлени во околината и во близина на земјениот пат што води кон блиските бавчи и ниви, го попречуваат поминувањето оттаму. Негрижата и несовесноста на одделни граѓани ја наградува сликата што ја забележа и камерата, а освен усните реакции од поединци, за сега нема конкретни активности за да се стопира формирањето на депонијата. Освен загадувањето, има поплаки и за други негативни последици по имотот што го поседуваат граѓаните таму. Имам бавча таму моментално, која работам, меѓутоа секој ден се краде, изнаса, разбиват и ѓубре фрлат на Шоличово, срамота е да се погледне таму. Тоа не ми е јасно, треба инспекциите да си ги заземат своите работни места добро, да поведат ред и дисциплина. Локацијата каде што се јавува депонијата пред неколку години беше исчистена од ѓубрето што и претходно се фрлаше таму. Сега, секојдневно купот ѓубре се зголемува и ако не се преземат превентивни мерки, наскоро состојбата може да излезе надвор од контрола. Недозволиво е, велат граѓаните, на ваков начин да се загадува простор што е во самиот град, посебно што во непосредна близина има плодно земјоделско земјиште, но и неколку производни погони, меѓу кои и такви во кои се произведуваат и прехрамбени производи.